Паркираните возила на тротоарите, како и небезбедното одење на учениците до училиштата се чести проблеми со кои се соочуваат жителите од населбите 8 Ноември и Автокоманда во Штип. Заради тоа се поставени заштитни столпчиња со што ќе се овозможи непречено движење на пешаците, а со тоа ќе се намали паркирањето на автомобилите на непрописни места. Јавното претпријатие Стипион во изминатите денови поставуваше заштитни столпчиња на неколку локации во овие населби, на булеварот ЈНА и улицата Енгелсова во 8 Ноември и на улицата Сутјеска во Автокоманда. Ќе продолжиме и понатаму да поставуваме заштитни столпчиња на сите ново уредени тротоарски површини во централното градско подрачје и на улиците со голема фреквенција на сообраќај. Во оваа прилика директорот Стефановски апелираше до граѓаните да ги паркираат своите возила на обележаните места, се со цел да ги ослободат тротоарите и да се овозможи слобода во движењето на пешаците. Апелирам до возачите да ги паркираат своите возила соодветно на местата за паркирање и да ги ослободат тротоарите, да можат пешаците слободно се движат по нив. Во план е поставување на ново уредените тротоарски површини кај маркетот Елкос и на сите ново уредени тротоарски површини во следниот период кој што ќе се уредуваат, ќе се поставуваат заштитни столпчиња. Анкетираните граѓани за М телевизија едногласни дека возачите се паркираат на непрописни места, најчесто тротоарите, и со тоа го отежнуваат движењето на пешаците. Како и штипјани кои идат некаде, има почитување од страв едноставно дека ќе ги казнат. Иначе тука наши, ваши, знаеш како тоа функционира веќе со децении. Така да, горе-доле менталитетот ни е тој сега. Замисли на раскрсница, како ја положил тај, не знам. Па ја мислеше да пријавам, да ви кажам право, затоа што у Сарај не можеш да се качеш, треба да завртеш, па треба, нели, нагоре се оди, вака е улицата. Е, па не, до народот е тоа, не е тоа за тај шо шофер тоа, тој шо направи тоа. Па не е прекинано, треба да се паркира таму, дека е обележено таму. На тротоарите се паркират повише. И нема ние пешаците кај да одиме. Сето ова е всушност показател дека сообраќајната култура како воопшто и да ја нема. Правилата и прописите речиси не се почитуваат. Поставувањето на заштитни столпчиња е еден од начините преку кои тротоарите ќе останат слободни за пешаците.